Се е подготвено за денот на дрвото и најголемата акција за пошумување на 6 милиони садници. Македонија прави се да го врати големото шумско богатство што во неврат го однесоа пожарите и човечката негрижа. Катерина Групче за денешните активности. Акцијата за садија својата иднина веќе започна. Председателот на владата Никола Груевски со својот владин кабинет и наспроти дождливото и студено време, наместо во канцелариите денеска со лопата врака за садија дрвце во близина на споменикот на бранителите на градот Скопје, со што испратија порака до сите граѓани на Република Македонија утре, в среда на 19 ноември, масовно да излезат и да се вклучат во акцијата, која инаку започна во март годинава, кога беа засадени 2 милиони засади. Овој пат се очекува да бидат засадени рекордни 6 милиони дрвца. По едно дрвце пред католичката црква во Скопје денеска засадија и представници на верските заедници во Македонија. А како символ на сложеност меѓу граѓаните, за момент ги напуштија своите канцеларии и неколку пратеници, заедно со председателот на Собранието, Трајко Велјановски, и иницијаторот на акцијата, маестро Борис Трајанов, и засадија дрвца во кругот на Собранието. Знам дека народот ќе излезе, и дека ќе се засадиме нашата и иднината нашите деца, и дека ќе го инспирираме балконот, значи утре сите заедно. Пошумувањето е поддржано од владата, а е предвидено во него да се вклучат сите граѓани, општините, училиштата, невладините организации, естрадните уметници, како и припадници на армијата, кои ќе засадат околу 200.000 млади стебла на 14 пунктови низ Македонија. Утре, денот на дрвото е прогласен за неработен ден, а ќе се одработи в сабота на 29 ноември. За сите граѓани кои сакаа да се вклучат во акцијата, е обезбеден бесплатен превоз на секои 2 часа од 8 до 14 часот на одредените станици по општини. Нашата волја за позелена Македонија се пронесе низ Балканот, кој се подготвува за слична ваква акција во март наредната година. Според временската прогноза, утре не се очекува дожд, но за секој случај понесете си чадор со себе.